Некои од измените на законот за безбедност во сообраќајот кои стапија во сила, а можеби се уште не ги знаеме или не ги почитуваме, се казната од 500 евра за оние возачи кои одбиваат да направат алкотест, а се под дејство на алкохол. Полицајцот ја има таа должност да напише казна која што е еднаква на највисоката казна за возење под дејство на алкохол. Во законот стои дека секој возач ќе се смета дека е под дејство на алкохол доколку содување преку дрегер апаратот за мерење алкохолизираност или преку анализа на крвта се утврди дека содржината на алкохол во крвта му изнесува повеќе од 0,5 промили. Казна од 250 евра во денарска противредност и забрана за управување со моторно возило од 3 до 6 месеци кај оние кај кои содржината на алкохол во крвта од 0,51 до 0,99 промили. Казна од 300 евра во денарска противредност и забрана за управување со моторно возило од 6 до 9 месеци ќе му се изрече на возачот доколку содржината на алкохол во крвта изнесува од 1 до 1,49 промили. Додека пак казна од 400 евра и забрана за управување со моторно возило од 12 месеци ќе му се изрече на возачот доколку се утврди дека присуството на алкохол во крвта му е од 2 па нагоре промили. Тоа се само казните и мерките со измените на Законот за безбедност во сообраќајот, а влијанието на алкохолот во управувањето на моторните возила е еден од најголемите причинители за сообраќајни незгоди.